Во оправдани случаи кога се работи за болест или тешки душевни болести или траен инвалидитет, Министерството за внатрешни работи искача во присред на овие граѓани со тоа што се користи мобилна станица за да може овие лица да се стекнат со лични документи. Барањата во овие случаи се бодесуваат на тој начин што членот семејството или лица задолжено за да се грижи за болното лице, доаѓа во просториите на соодветниот сектор за внатрешни работи. Тука, значи, се пополнува барање, се доставува медицинска документација со која што се потврдува спреченоста на лицето за да дојде во нашите простории, се врши уплата и се договара терминот за сликање. Сликањето со мобилна станица се врши, значи, во домашни услови, во болнички установи или некоја друга установа каде што е сместено лицето. И во моментов, во домашни услови се врши сликање само за лична карта, пошто тоа е задолжителен документ кој што е необходно граѓаните да го имаат, а за патна исправа се сликаат лица и во болнички установи, кога станува збор за некои итни патувања поради операции или некои други захвати. Во моментот Министерството за внатрешни работи има покриеност од 8 мобилни станици во сите 8 сектори за внатрешни работи, кои што пак се задолжени да ги обслужуваат останатите одсеци кои што се под нивна надлежност. Исто така во овој дел сакам да напоменам дека оваа категорија на граѓани не се изложени на дополнителни трошоци за мобилната станица. Значи, барањата се примаат како во редовна постапка, односно, значи, ако личната карта кошта за оние што ќе дојдат во просториите лично 310 денари, истата сума ја платја и корисникот на мобилната станица. Меѓутоа, Оделот за граѓански работи овие барања, без разлика што се наплаќаат како редовни, ги одобруваме како итни, за да можат побрзо да бидат изготвени и на тој начин да дадеме колку можеме допринос за граѓаните да им излеземе во пресред ради ситуацијата во која што се наоѓаат.